Започна изградбата на подземните контејнери во Штип, најави денеска градоначалникот на Штип, Иван Јорданов. Едната локација е веднаш до бензинстенот во централното градско подрачје, а втората локација е до Стоковна куќа Нама. Исто така во централното градско подрачје нешто повеќе од 1 милион денари се издвоени за оваа намена. Што ова ќе значи за комуналната слика на градот? И ова е нов начин, модерен начин, европски начин на управување со отпадот. Граѓаните, паралелно со воведувањето на подземните контејнери, ќе работиме на промена на навиките на изѓубрување, што значи дека ние како јавно претпријатие ќе ги изѓубруваме подземните контејнери. Во локацијата каде што ќе бидат поставени подземните контејнери ќе нема ѓубре, ќе биде почиста околината за сите нас. Тенденцијата на општината не е само центарот на градот, туку и на други локации, согласно програмата кои што се утврдени, да се постават подземни контејнери, за да може, еве, јавното претпријатие ИСАР да полесно управува со нив.